До Министерството на транспорт и врски нема барање за дозволата, када чим нема барање, а се работи онаму каде што е надлежно Министерството, се разбира дека Државниот граничен инспекторат мора да постапи. И тука тоа е одговорот на прашањето. Така да, ако станува збор за општински инспекторати, си постапуваат општинските инспекторати, ако се под општините, меѓутоа ако се под државата, нормално Државниот граничен инспекторат мора да постапи, бидејќи во Министерството за транспорт и врски нема доставено барање за реконструкција, за изградба и така натаму.